Почитувани граѓани, денешниов настан овде во полицискиот центар Ѓорче Петров, колку што е важен во смисла на нашето унапредување на техничко-организационите капацитети на Министерството за внатрешни работи, уште повеќе е значаен како недвосмислен показател на едно веќе етаблирано, искрено и конкретно партнерство и поддршка што во годините наназад ја добиваме од нашите колеги од Министерството за внатрешни работи на Чешката Република. Соработката која што се изразува не само преку материјално-техничка помош за потребите на македонската полиција, туку и низ призма на многу заеднички иницијативи и конкретни активности во низа на области од безбедноста. Со денешнава донација на возила во вредност од околу 14 милиони и 240 илјади денари, набавени се осум специјализирани интервентни возила за потребите на организационите единици во Одделот за специјални полициски операции, од кои што шест интервентни комбиња за јавен ред и мир за потребите на единицата за брзо распоредување и две возила интервентни за операции на специјалната антитерористичка единица Тигар. Оваа донација од Чешката Република претставува продолжение на процесот кој што е започнат уште во 2018 година, така што досега севкупно гледано во рамките на донацијата набавивме 31 ново возило за потребите на Министерството по принципот на користење на финансиската донација за купување и одржување на техничката опрема во согласност со претходно договорените спецификации. Самиот тој факт, надополнет со, како што претходно истакнав, низа на други партнерски активности, меѓу кои незаобиколно е спомнувањето на заедничките безбедносни активности со колегите од Чешкото Министерство за внатрешни работи на нашата јужна граница, уште еднаш го демонстрира тој широк опсег на наша билатерална соработка и тоа во повеќе сегменти безбедносни од заеднички интерес. Сето ова дополнително говори и за континуитетот на поддршката што во сите овие години наназад Република Чешка ни ја дава, етаблирајќи се како една од најзначајните наши поддржувачи и партнери, особено кон нашето полноправно членство и во НАТО и во Европската Унија. Затоа сакам во оваа прилика уште еднаш во мое име, во име на сите вработени во Министерството за внатрешни работи, да им се заблагодарам на нашите чешки пријатели за несебичната и сесрдна помош и поддршка која што ни ја даваат, со длабока увереност дека и во годините пред нас ќе продолжиме заеднички да работиме во унапредувањето и продлабочувањето на нашето пријателство и соработка, што е примарно и од интерес на националната безбедност, како на двете земји, така и во поширок контекст во нашиот регион и во Европа генерално. Благодарам.